Булеварите во главниот град денес беа местото каде што полициските службеници го изразија својот револт. Полицијата и Независниот синдикат на полицијата излегоа на протест барајќи подобри услови за работа и плата. Тие велат дека без додатоците за минат труд, нивната плата е пониска од минималната и бараат основната плата да важи и за нив. Во различните градови во државата судовите кажуваат дека на едни полициски службеници треба да се исплати повеќе плата, а во Скопје велат дека ни е доволно оваа плата што ја зимаме, така ќе му дојде, затоа што веќе со овие пресуди колегите имаат наплатено и е докажано дека нивната плата е испод минималната, а за жал скопските судови вели дека тоа не следува. Од Независниот синдикат на полицијата потсетија дека секојдневно се тие тука за редот и мирот во градот, но за тоа се платени минимално. Дали овие господа во фотели навистина знаат што значи да бидеш полицаец? Кога има протести, полиција. Кога се нарушува јавен ред и мир, пак полиција. Кражби, асистенции, секогаш полиција. Ковид криза да не заборавиме, пак полиција. Од 2000-те до денес апсења, шарени револуции, бегалска криза. А да се запрашаме, колку жртви дадовме, колку колеги прерано не напуштија, да не ги заборавиме никогаш. А за што работиме, за која плата? Под минималецот. Одбијте ги додатоците што законски не следуваат. Ќе видите, основната плата на полицијата е под минималната во државата. Од Независниот синдикат на шумската полиција му порачаа на министерот за земјоделство Цветан Трипуновски дека кога бил дополнителен технички министер им ветувал се и сешто, а сега не се јавува на нивните повици. На двата состаноци кои ги имавме со него, ни беше ветено дека после новогодишните празници ќе отпочнеме со работа, ќе почнат со работа работните групи во врска со колективниот договор. За сега да не ни одговара ниту на пораки, ниту на дописи, ниту на барањата за да почне работата на работната група. Од Министерството за внатрешни работи велат дека незадоволството од овој протест не е насочено кон МВР, туку кон постапувањето на одредени судови во пресудите во кои полициските службеници ги остваруваат некои свои права.